Почитувани сограѓани, овој објект зад мене е спортската сала која градоначалникот Арсенчо Алексовски и ВМРО-ДПМНЕ 8 години им ја ветуваат на граѓаните на општина Крива Паланка. Актуелниот градоначалник во првиот мандат вети дека ќе ја доврши спортската сала, а додека бараше втор мандат, ветуваше дека таа ќе прерасне во современ затворен базен. За жал, денес, после 8 години владеење на Алексовски, не се оствари ниту првото, ниту второто ветување. Ова, како и многу други ветувања, останаа само во предизборната програма на Алексовски. Додека младите луѓе и спортските тимови очекуваат бесплатни и функционални спортски терени и простор за рекреација и релаксација, оваа карабина со текот на години се распаѓа. Затоа на Крива Паланка и се потребни итни промени и тие ќе се случат наскоро. По промените на централно ниво доаѓаат промените и во Крива Паланка. Општината ќе добие нов совет и градоначалник кои ќе работат единствено во интерес на граѓаните. Новата одговорна локална власт ќе направи вистински реформи на спортски, економски и културен план, а Крива Паланка ќе стане посакувано место за живеење.